Утрински стихови од Библијата. 3 февруари. Христос ја делел радоста со Отецот. Кога му ги поставуваше на морето неговите граници, за да не му се прелеат водите преку бреговите, кога ги поставуваше основите на земјата, бев покрај него, како градежничка, бев радосна од ден на ден, радувајќи се пред него сето време. Пословици 8, 29 и 30. Господарот на Вселената, во својот добротворен потфат, не бил сам. Тој имал соработник, кој можел правилно да ги свати неговите намери и заедно со него да се радува затоа што создадените суштества се направени среќни. Од почетокот беше Речта, и Речта беше кај Бога, и Речта беше Бог. Таа од почетокот беше кај Бога. Христос, Речта, единородниот Божји Син, бил едно со вечниот Отец, едно во суштината, во карактерот и во намерите, единствено суштество кое можело да проникне во сите Божји совети и намери. Името му е Красен советник, Бог силен, Отец вечен, Кнез мироносен. Неговиот искон е од дамнина, од вечни времиња. А Божјиот Син, прикажан како Реч, кажува за себе: Мене Господ ме поседуваше на почетокот на своето творештво, уште од памтивека, пред неговите дела. Јас сум поставена уште од вечноста, кога ги поставуваше темелите на земјата. Јас бев со великиот градител. На секој нов ден му се радував и непрекинато пред него танцував.